Поради одржување на брзинско-ритски натпревар во автомобилизам, викендов ќе има привремен сообраќаен режим на дел од улицата Тодор Александров и патот кон Средно Водно, информираат од град Скопје. Затворени за сообраќај ќе бидат улицата Тодор Александров на потегот од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија и патот до Средно Водно во сабота од 8 до 16 часот и в недела од 8 до 15:30. Од град Скопје исто така информираа дека возилата на автобуските линии кои го поврзуваат градот Скопје и Средно Водно, 25, 25А и 25Б, нема да сообраќаат, освен автобуската линија 25 со редовен возен ред по 16 часот во сабота, односно 15:30 в недела. А од ЈСП Скопје информираа дека од недела автобуските линии на ЈСП почнуваат со летен режим на работа. Летниот возен ред може да се види на веб страната на ЈСП.